Poštovani gledatelji, vidite Trilink, moj sogovornik je potpredsjedatelj na SDSM, Stefan Bogojev. Gospodine Bogojev, po ovakve mjeseci licitirate i prezemate kako garnitura antikrizni merki za ublažuvanje na posljedici to od ova globalna svjetska kriza, prvo zdravstvena, energetska, svega i tako rezultatna ruska agresija vs. Ukrajina. No ono što ostavi denove pečatak je na neki način ona pomalku šokantna najava na premijera od Kovačevski, deka slijedi najteški od period. Da li ovo znači deka vlasta i SDSM-a bara libi za pomalku pogrešnite politiki koji može bi odati na šteta na nacionalnite pa i interesite na građanite? Изјавата на премиерот Ковачевски дека доаѓа една од најтешките зими после Втората светска војна се поклопува со изјавата на генералниот секретар на Обединетите нации Гутереш. Логично е да се очекува еден навистина тежок период за целиот свет, погоден е енергетскиот сектор сериозно. Господин Богоев, го чувствувате ли, го слушате ли ехото на обичниот граѓани дека во државата е речиси се поскапено, дека овој ценовен шок станува неодржлив, дека делот мерките кои државата, односно владата, ги презема се задоцнети, дека може би сте требале предвреме некои од мерките да ги преземете многу порано, дека ова сега веќе задоцне чекор. Ајде, сега еве неколку аспекти на ова што го кажавте. Најпрво се превземаа многу мерки во делот на ублажување на енергетската криза и се спречи уште поголем раст на цените на енергенсите. Со тоа некаде помеѓу 1500 и 2000 денари месечно се заштедуваат во буџетот на едно домакинство, кое што дополнително, доколку не беше владината интервенција, околу 2000 денари повеќе ќе требаше да плаќа. Гледате дека во кризно време се зголеми и минималната плата. Огромен број на наши сограѓани се приматели на минимална плата. Гледате дека се зголемија историски пензиите, се зголемија за 15% сега по преговорите со СОНК платите во образованието и науката. А вчера имаше одлука за зголемување на платите и во правосудниот систем. Практично, паралелно со растот на цените, која што е увезена инфлација и увезен проблем од странство, паралелно се инвестира и се покачуваат плати, се покачуваат пензии и се субвенционираат одредени чекори. Фино, убаво звучи, сега... и тоа и натаму има, и синдикатот реагира дека тоа тие надоместоци или тие покачувања се минимални, дека нема да допринесат за ублажување на проблемите. Видете вака, прашавте и дали се задоцнети мерките или не се. Да ве подсетам дека на крајот на минатата година имавме избори, така? Локални редовни избори. Повторно доаѓаме до поентата дека за време на распишани избори 4 месеци малтене ништо не функционира во државата. И сега ако тогаш не беа тогаш локалните избори кои што мораа да бидат, нели, за тоа што беа редовни, ќе имавме период можеби од некои од мерките и порано да се донесат, но не се тие биле редовни избори, морале по устав и по закон тогаш да се одржат. Но овие избори кои што сега ги бара опозицијата, ако ги има, било кои други мерки на кои што гледате сите дека во континуитет се работи, и да не се лажеме, јас секогаш искрено зборувам. Да не се лажеме, преку ног подобро нема да биде. Поентата е да работиме да биде подобро секојдневно. А ако влеземе во изборен процес, ние 4 месеци нема да работиме ништо на таа тема, може проблемите да си растат, да се размножуваат, а ние да не можеме да превземеме како држава ништо. Гледате дека доаѓаат и нови мерки. Гледате дека повторно ќе има ваучери за социјално загрозени семејства кои што ќе можат да одат на одмор или да купат прехранбени продукти и ова лето, така да помошта на владата и на државата кон граѓанството во оваква економска криза не застанува и нема да застане. Впрочем, изјавата на Ковачевски премиерот дека не чека една од најтешките зими и најтешките години не е за некого да уплаши, тоа е најава дека како држава повеќе ќе се насочиме кон директно помагање на економијата и директно помагање на граѓаните. Парите ќе се насочат таму и гледате дека со ребалансот 100 милиони евра ќе се скратат од непродуктивни трошоци и ќе одат само во помош на граѓаните и во помош на економијата. Што значи стратешкото партнерство со Соединените Американски држави? Дали своевидна алтернатива за очигледно се подалечниот ден кога ќе ги започнеме конечно преговорите со ЕУ? Алтернатива за членство полноправно во Европската Унија се уште во светот нема.
За нас како држава, таа е единствената опција и таа е стратешко предолба веќе 30 години на државата. Практично, стратешкото партнерство со САД, иницијативата Отворен Балкан, се само бенефити плюс за државата, преку кои што со работки, да речеме во стратешкото партнерство со САД, во повеќе области, да речеме образование, во култура, во наука, ќе можеме ние како држава да соработуваме на одредени теми и полиња со институциите во Соединетите Американски држави. Од друга страна, иницијативата Отворен Балкан исто така помага при транзит, транспорт на стоки, услуги, бизниси, пазарот на труд да може да биде единствен во овие земји кои што се дел од Отворен Балкан, но ништо од тоа не е замена. Зошто, бидејќи знаеме и ние дека процесот на преговори, кога и да почне, тој ќе трае со години. Поглавијата кои што ги отварате во преговорите за членство во Европска унија траат со години. Поентата е во тие години, преку стратешкото партнерство со САД и со иницијативата Отворен Балкан, сепак државата со државите од регионот да одат напред, исполнувајќи ги обврските кои што ќе произлегуваат од процесот на преговори со Европската унија. Јас се надевам дека ќе добиеме шанса. Многу брзо се надевам, не кажувам ништо, не тврдам ништо, искрено се надевам дека после се што исполни Македонија, дека ќе добиеме шанса да почнеме преговори. Дали коалицијата со ДУИ се базира на клиентелистички дил меѓу Ковачевски и Ахмети и меѓусебно заштитништво на одредени коруптивни зафати? Не, не би рекол воопшто. Ние со ДУИ имаме принципијална коалиција која пред се заснова на стратешките определби. Генерално и ДУИ и ние во делот на надворешната политика, но и во делот на домашната внатрешна политика имаме прилично согласени ставови и тоа прилично добро функционира. Од друга страна, бидејќи спомнувате корупција и власт и слично, верувам дека може би јас сум од помладата генерација, генерално сте и вие од помладата генерација. Меѓутоа, верувам дека не се сеќаваме на некоја влада во минатото, во чиишто мандат били изведени пред лицето на правдата толку многу нејзини функционери. Практично, мислам дека за селективност во гонење на криминал и корупција, кога зборуваме за овие влади на СДСМ, мислам дека нема простор за тоа да се зборува, бидејќи на вистина се покажаа чекори кои што во време на режимот беа мисловна именка дека некој толку високо позициониран во власта може да се соочи со лицето на правдата. Се сеќавате, требаше да поминеме еден период болен и мачен на објавување на бомби, па создавање на СЈО, па кривични пријави, отворање на предмети од специјалното јавно обвинителство, за да се дојде после години и години до некаква правда. Сега гледате дека додека е СДСМ на власт, се уште тој што се огрешил, а е член на партијата и на владата, без разлика на која позиција се наоѓа, сепак ќе биде изведен пред лицето на правдата, така да не верувам дека нема зошто некој да помислува дека се базира соработката со ДУИ врз база на било каква корупција. Ќе се согласите ли дека се разводни целиот процес околу битката против корупцијата и владењето на правото, односно сите оние кои се огрешиле да одговараат пред законот, дојдовте на власт врз основа на објавените преслушувани разговори, дел од тие случаи застарува, дел речи си и да немаат завршница. Имаме процеси каде дел од обвинетите си ја купуваат на некој начин слободата. Ајде вака едно реторичко прашање. Во која друга земја, парем во Европа, се во затвор на издржување казна или се на суд пред правосилност на казна, затворска, двајца поранешни министри за внатрешни работи, двајца поранешни шефови на тајните служби и серија на министри и бизнисмени од претходната власт. Ние често пати зборуваме за правда, зборуваме за ветувањето «Нема правда, нема мир» паролата, криминалците во затвори слично, забораваме да ја погледнеме реалната ситуација. Гордана Јанкуловска, Митко Чавков, поранешни министри за внатрешни работи, на издржување затворска казна се. Владимир Атанасовски, или како беше, не мога погрешам името, поранешен шеф на ДБК, после Сашо Мјалков, на издржување во затворска казна. Сашо Мјалков има не знам колку пресуди кои што чекаат правосилност. Орце Камчев има веќе правосилни пресуди, така е. Имаме серија на
пресуди во делот кај поранешни министри како Милеана Киевски. Поранешни министри кои што како Спиро Ристовски кои што биле дел од организација на 27 април, можна и слични работи. Значи сега знаете како? Овие се многу крупни работи. Но ние некако сите како да очекуваме, не знам, ако некој очекува да се ставаат луѓе на бесилка, нели во 2022 година во срцето на Европа, таква работа нема. Секој си има фер процес, судски процес во кој што докажува дали е виновен или невин. Меѓутоа, нема држава во Европа, еве јас не познавам, може би грешам, ќе ме коригирате вие или некој од гледачите сега кои што ќе следат ќе ме коригираат, не познавам држава со толку поранешни високи државни и бизнис функционери кои што се пред затвор или во затвор. Дали ќе тука да не зборуваме за селективна правда? Тука да не зборуваме дека не се исполнети очекувањата. Да, криво ми е и на мене, верувам и на вас и на граѓаните, што Никола Груевски се уште бега од лицето на правдата. Тоа ми е навистина жал. Меѓутоа, и затоа никој од владеачката гарнитура не понесе одговорност како екс-премиерот Груевски побегна, меѓутоа тој веќе завршена приказна на крајот. Дали ќе продолжи правилото, непишаното правило, секој оној што ги губи локалните избори, ќе ги изгуби парламентарните избори. На ваков, никаков перформанс на градоначалниците на ВМРО ДПМН, јас сум убеден дека на наредни редовни избори во 2024 година СДСМ сигурно ќе победи. И затоа Мицковски се плаши од редовни избори во 24-та и сака вонредни, додека се уште градоначалниците од неговите редови го живеат така наречениот меден месец. Во првите 5-6 месеци граѓаните ве оставаат како градоначалник да видите кај сте, што сте, ви ги толерираат пропустите, неисполнети ветувања, вие велите има време до крај на мандатот, но за 2 години од сега, кога се редовните избори, веќе ќе имате повеќе од половина мандат на градоначалниците на ВМРО ДПМ поминат. Тогаш ќе се види неспособноста и тогаш за жал граѓаните ќе се покајат за кого дале гласот на минативи избори и затоа Мицковски инсистира да има избори сега, него интересира економија, него интересира криза, единствен интерес. Рековте дека не постои клиентелистички договор меѓу ДУИ и СДСМ, меѓутоа владеачката гарнитура го толерира однесувањето на спикерот на собранието Тала Џафери кој помалку наликува на некој начин на оној период кога се случи и упадот во собранието 2017. Се надам дека до такво нешто нема да биде, но зошто го толерирате ваквиот начин на водење на седниците на спикерот на собранието? Вака, прво би скоментирал генерално политички. Прво гледам и вчера вече што се случуваше, односно изминативе денови што се случува во собранието. Практично пратеничката група на ВМРО ДПМН повторно сака да исценира некаков конфликт и настан во собранието. Тоа верувам дека нема да им успе. Од друга страна, изборот на председател на собрание комплетно го врши собранието. Јас сум бил пратеник. 4 години сум бил пратеник. И нешто што ми било најпроблематично како пратеник е кога интензивно пробувала владата и политичките партии да влијае на работењето и одлучувањето на пратениците. Од таа страна и од тоа гледиште и аспект, принципиелно сметам дека собранието има механизми и има процедури, сите работи кои што смета дека се битни да ги дискутира и да постапува по нив, ги има како механизам во свој раци и очекувам да ги искористат пратениците. Не чувствувате потреба за одговорност кај спикерот? Тоа треба да го дефинираат пратениците. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам за поканата. Поштовани, тоа беше Стефан Богоев, подпредседател на Социјал-демократскиот сојуз на Македонија.